Евене пред Универзитетот Гоце Делчев, односно Правниот факултет во Штип, многу ми не го знаат како стар ректорат, и пред фојето на Домот на културата во Штип, каде што денеска и утре се реализира вториот уписен рок на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев Штип, се разбира на местата на кои што се останати слободни места после првиот уписен рок. Во четврток и петок заврши запишувањето на примените од првиот уписен рок, а денеска и утре има слободни места за 3393 нови студенти на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Овде уште од утрото има луѓе кои што ги примаат документите, има луѓе кои што земаат и поднесуваат апликации. Да кажеме дека само на насоката обшта медицина на факултетот за медицински науки нема слободни места, пополнети се сите слободни места според конкурсот кој што го погледнав, има едно слободно место во квотата со кофинансирање. На останатите насоки на сите факултети и академии има слободни места, така да денеска до 16:30 и утре од 8:30 до 16:30 можете да ги посетите овие уписни места. Реков, документи се примаат овде во Штип во фојето на Домот на културата за сите насоки, за сите факултети, за сите академии на Универзитетот Гоце Делчев, а во наставните центри во Скопје, во Струмица, во Гевгелија, Кавадарци и Прилеп, за студиските програми за кои што се изведува настава токму на овие места. Реков, можноста е овде, нашите уписни комисии се овде и вториот уписен рок ќе се реализира денеска. На 23. септември ќе бидат објавени решенијата за прием на кандидати, на 24. ќе се запишуваат примените од вториот уписен рок. Трет уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев ќе се реализира на 25 септември. Значи сите оние кои што се уште не одлучиле, не се запишале, може да го сторат тоа денеска и утре на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев во вториот уписен рок.